Денеска е петок, бидејќи е петок, тоа значи дека со Владко Галевски имаме 5 до 10 минути да видиме 10. Што се случува. 10. Што се случува во светот на Билбон. Владко, денеска ми најави дека сакаш да малку разговараме за една тема која што е многу, како да кажем, популярна и присутна, а малку се разговара, актуелна. Да. Сериите со кои што не преплавува целиот овој свет кој произведува, продуцира филмска програма. Во играта за профит и играта за да се направат добри продукти филмски или телевизиски, се едно во филмска форма, направи да некои фирми кои со тоа не се занимава, а сега се занимаваат Amazon, Apple, HBO, Disney, тоа се се Netflix, така е, се она што беше мејджер во некоја Америка од пред 10 на 15 години, сега се тресе и се преориентира на серијски филмови. Јас немам подготвено ништо специјално, туку само постери од серии кои веројатно повеќето ги гледале. Идејата ми е да кажам зошто е таква ситуацијата. Зошто отиде кон производство на толку многу серии, на вистина. Јас кога да речеме вртам некој од овие сервиси, например Netflix, има повеќе серијска понуда од колку што има филмска, речиси, понуда. Повеќе има серии кои што се бодат. Ајде да почнеме од најбаналните елементи. Луѓето не сакаат да излезат од дома за да одат специјално во кино. Тоа е една од причините, да кажеме. Второ, сакаат да се уфотелят и да грицкаат нешто што е дозволено и во кино, но комоцијата е поинаква. Слободна, има голема слобода во надградбата на сценаријата во сериите. Доколку некаде заглави серијата со популярност, со рейтинг и така натаму, сценаријата се менуваат на подобро, најчесто на подобро, значи флексибилни се. Телевизијската форма е форма на барање, на истражување и на избор. Можеш да бираш. Во кино, кога одиш, знаеш дека одиш на одреден филм. Почеток, крај и готов. Мора да има приказната. Најчесто продукцијата телевизијска е и заштеда. Зошто? Затоа што во најголем број случаи телевизиските серии се прават на иста сценографија. Немаме таму трошок. Доколку има промени, тие се минимални. Имаме надградба на ликови, воведување на нови ликови во сериите, да, за освежување, плюс на во сериите се карактерите многу добро дефинирани. За разлика во 2 часа или 3 часа, не може да одлучиме дали е тоа баш лик добар или не и така натаму. Овде кога се дефинираат и се надградуваат постојано. Добро, малку да кажеме од продукцијски аспект, бидејќи не сум сигурен дека сите гледачи, дури и повеќето од нив разбираат што значи да се произведува овој тип на серијален производ. Прво, на сериите работат по неколку тимови, без разлика што е серијата на иста тема, не знам, Сопранос или не знам кој. Така. Во суштина работат неколку тимови кои паралелно произведуваат цело време 2, 3, 4, 5 епизоди однапред за да може да се стигне. Прво има неколку сценаристи. Сценаристите се менуваат, режисерите се менуваат од епизода. Динамичноста на менување на ликовите, да. Секој има клучни ликови, меѓутоа дополнение, ова може пославен глумец да заигра во 2-3 епизоди, па ќе се исклучи, па така. Па потоа зависи од тоа како се одвива дејството, понекогаш и договорите со актерите, па некои актери ќе го умрат во серијата затоа што нема веќе потреба од него. По потреба ќе го живе. Така. Во принцип, кај сериите главниот проблем е она што се нарекува во филмскиот бизнис, а тој и во филмот ја се разбира големо достигнуваме, ние тоа кадрирањето. Како од малку диалог да се направи многу
минуташа. Со други така. Зборови, бидејќи филмот ја има таа можност да, бидејќи филмовите често се екстериерно снимани, тоа се сепак, како кажам, приказни кои траат ограничено два часа и така натаму. За високи буџет. Кај сериите проблемот ако не се само интериер, значи ако не е само театарска сценографија во која што, не знам, Френц е така снимана, Френц нема проблем, тоа е едно студио во кое што се наместени сетовите на собата, кафеаната и така, ситкомите и така натаму. Меѓутоа гледаме, да речеме, турските серии кои што станаа прославени од пред десетина години, турците го совладаат тој деликатен занает. Како да вие имате камера која ќе се движи од, не знам, кулата на Босфор, па потоа 20 секунди да преиде на терасата на вилата на Босфор, па да се центрира кај што така е, кај што седат двајцата актери кои што имаат да изговорат две реченици, меѓутоа кадарот трае 45 секунди. Скапи продукции се. Сакам да кажам, тоа го прават и сербите, тоа го прават така и бугарите. Така е. Го научио тоа, тоа се сепак американците се главни за таа. Да, да, да. Ако ја исклучам, не знам, Боливуд и Индија и така натаму, бидејќи таму има има еден феномен. Луѓето се помалку сакаат, имаат трпение да гледаат долго нешто. Да. И сега во таа причина се враќаат, се вртат кон серијски, кон телевизијата. Но од друга страна феноменот е во тоа што Холивуд и големите продукции прават се подолги филмови, по 3 часа и така. Да. Феноменот е тоа што луѓето сакаат подолго да трае ако нешто добро сработено. Да, значи ем им е долго. Добро, што е право, Владко, и во смисла на буџетите, во смисла на овие филмски снимање, да речеме Game of Thrones, костимирани, акциони серии во кои што има сцени со илјадници, овие, кажи ги, разноразни статисти, па електроника, потоа, електроники, акцијски сцени, костимирани серии, животни, мислам, тоа се големи буџети за, оти тоа за филм се подразбира, но за серии. И тоа придонесе се за, да кажем, да бидат гледани тие серии. Проценките и гледаноста и рейтинзите на телевизиските серии се мерат од минута во минута. Тоа веројатно знаеш. Дека од тоа зависи колку уште продуцентите ќе внесат. Сопранос. Класика е, еве, тоа се затоа да, ги ставив така, неколку. Морам така да кажам дека јас, например, бидејќи се разбира пола тие серии, прво во Македонија многу се гледаат серии. Од ова што го имам пријатели и така, и тоа никогаш не седнува некој да одгледа една епизода, туку вонака кој ќе седне. Празнични серијали. Празнични серијали. Јас да речем и остана впечаток House of Cards, да, да, позната и така. Познатите. Меѓутоа, знаеш што е проблем е на House of Cards, да речем. Кој ќе одгледаш првата сезона, Владко, барем мене да. Потоа само се реплицираат заплетите на веќе видени предходни заплети. Веќе има нереални заплети, артифицијални моменти. Така е, кои што делуваат уверливо и така натаму, да потоа одат повторно во заплети кои што се слични, кои што се секогаш дури и предвидливи и така натаму. Мерилото е, ако има 5 сезони, значи се уште е успешна. Ако после првата сезона нема, не тоа значи дека потврди да е наст. Добро, Владко, ти благодарам многу. Ние ќе си продолжиме и следната недела после празниците. Има ли некоја препорака, да речеме серија која ти би ја препорачал за овие неработни тие? Се разбира. Тоа е серијата на Бен Стилер, режија Северанс. Првата сезона од 9 епизоди, по мене нешто последни неколку години. Како се најдоб... серијата уште една? Северанс. Северанс. Океј. Ја има на што ја има, кај може да се на Netflix има, еве. Е, Северанс. Тоа е. Добро. Северанс, чудно е што е Бен Стилер режисер на серијалот, комичар, човек кој го знаеме како смешен на големите екрани. Меѓутоа, по мене, не сум и како идеја, баш ќе ја одгледам. Да го гледаш. Да. Да го гледаш. То душе за викендов сум на свадба, сега не знам таа свадба, тоа исто е серија. Кај нас, знаеш, како тие свадба трае? 2-3 дена, ќе биде една серијска. Ќе имаш време за опоравок. Така. Само внимавај на исхрана и готово. Да, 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 па внимавам на исхрана, затоа дам на свадба, за да внимавам на исхрана. Се снима ли свадбата? Нема да се снима целата, ама ќе има за едно 2-3 епизоди, сигурен сум. Фала ти, Владко. Фала на поканата. И петок разговаравме за филм, серии и movie production.